Во 2001 година започнавме со првиот мегапроект, преку кој станавме единствените во Балканот. Проектот е наречен „Храна на тркала“. Преку овој проект ние ја готвиме храната овде во Мислон центарот, а потоа со возила ја транспортираме во домовите на самите корисници. Вкупната бројка на зготвени оброци изнесува 250 на ден. Добро утро. Ајде, убав ден. Чао, чао. Преку овој проект во Струмица храниме 200 луѓе на ден. Благодарна сум многу. Фала Богу, до денеска мислам оти јас од Мислон кујната сум жива, оти и без јадење човек не може да живее. Преку проектот „Нега во твојот дом“ на стари и болни и изнемоштени лица им нудиме медицинска и негователска помош. И еве пак дојдов. Шо да правиш, арна ли си? Не ме баци, бабе. Пак ќе дојдеме. Вкупната бројка на корисници во овој проект изнесува 30 лица. Преку проектот „Индивидуална социјална помош“ ние нудиме помош на социјални семејства, многодетни семејства, самохрани родители и слично. Преку нашите проекти, кај голем дел од корисниците, ние сме единствените луѓе што им приоѓаат и им кажуваат „Добар ден“. Ох. Е, ќе биде, бабе, како што треба. Секоја наша насмевка за овие луѓе значи многу и тоа го искажуваат со солзи радосници. Затоа ве молам, вие, преку вашите донации, индиректно допрете до срцата на нашите корисници, кои се сиромаси, болни, стари и осамени.